Нема компромиси со правдата. И таа ќе ги стигне сите кои се огрешиле. А нашата црвена линија е Македонија. И од нејзе нема отстапување. Ќе изградиме силна земја, силна држава во која власта нема да владее со народот, туку ќе служи на каузата и ќе работи за народот. Промени кои ќе донесат обнова. А обновата следи секогаш кога треба од пепел нешто да се покрени и обнови. Нам ни треба обнова, затоа што имаме земја во која се палат автомобили по нарачка. Народот го навредуваат. Носат трас-трас одлуки. Усти полни со зборот правда, а во позадина се знае што се прави. Не е живот кога првите луѓе на власта прават рекет. Не е живот кога премиерот од својот кабинет нарачува хајки и диктира пресуди на обвинители. Ова е битка на народот против криминалот. Битка на правдата против неправдата. На нас против власта, последните остатоци од транзицијата.